Напролет, за седум села од Плачковичкиот регион ќе се реши проблемот со редовноста во водоснабдувањето, тврди денеска за Телевизија Стар карвинскиот градоначалник Виктор Паунов. Тогаш е планирано финализирање на регионалниот водовод Плачковица. Се работи за некоја должина од 7 до 8 километри цевковод и изградба на зафат во планината Плачковица, со што ќе успееме да обезбедиме здрава и чиста вода за пиење за повеќе населени места во Плачковичкиот регион. Овдека опфатена ќе биде и викенд населбата кај Вртешка и сите оние населени места од Парналија, Кучица, Ебеплија, Кепекчелија до селото Калузлија и Јунузлија исто така. За капацитетот на водоводот и останатите технички карактеристики, Паунов дополни. Овој водовод ќе опслужува повеќе населени места, должината вкупна е некаде околу 13 до 14 километри, која што ќе треба да се изгради, и нормално капацитетот ќе го утврдиме дополнително со проектантските, техничката документација и изведбата на работите. Но што покажува финансиската конструкција? Но се работи за вкупна вредност на проектот од 520.000 евра, со што обезбедивме преку Министерството за животна средина некоја сума од 491.000 евра, а остатокот нормално ќе го кофинансира општина Карбинци од сопствениот буџет. 30 проценти од вкупното население на карбинската општина кое живее во Плачковичкиот регион, или поточно нешто над 1200 жители, претежно од турска националност, од наредната година ќе го немаат проблемот со редовноста во водоснабдувањето.